Рацка полека привршуваш? Готово е. Добар ден. За два дена еве имаш и Готово е се. Помошник. За два дена имаме два помошника. Браво. Ако сосед се наоѓа и у арно и у лошо. Така е. Овие два дена имавме активност со фарбање на опремата за дечките кај нас во Ново Делчево. Еве сме на самиот финиш. Лулашките се офарбани, новите клупи се офарбани. Изгалката е делумно офарбана, ќе чекаме нејзина санација. Сакам да изразам голема благодарност до Општина Делчево и градоначалникот кои овозможија бои, четки, реквизити за ова да се реализира. Благодарност до Никола Ивановски и Кирчо Јосифовски, кои заедно со мене завршија голема работа. И тоа е тоа, нека уживаат дечките и нека си играат како што треба. И денес нека се пазат малку да. Денес да, нека се пазат сите. Тоа. Браво за вас. Е, сега тоа е околу фарбањето, гледаме тука, треба да се подотераат некои работи. Клупата, на пример, да се обнови ако може. Поголем дел е добра. И како што претходно рече Александар, да се набави некој нов реквизит, ако се може, или да се поправат овие, ако има таква можност. Еве, на пример, тука има реакција од граѓанка често. Овде не може да се лизга никој. Штета е да ја имаме, а да не ја подновиме, така да кажеме. Бидејќи детската игра е најважна. Едно дете сигурно не може толку многу да скрши, колку што можат некои повозрасни. Тука има одговорност секој, и родители, и баби, дедовци, тоа барем што го има да се чува и да, но некои можеби во ноќните часови дивеат, да сватат некако дека детскиот парк не е ни место, ни простор каде треба да ги изразат своите фрустрации. Уште еднаш за поздравување е оваа акција на Александар. И луѓето кои ги спомна, со што е колку толку детската игра ќе биде пошарена. Кога сме кај детскиот парк, еве да спомениме и тука една одлична, еден разговор направивме со еден наш сограѓанин, бидејќи овие садови се блиску до детскиот парк и дел од нив се за стакло, дел за рециклирање, најголем дел од граѓаните тоа не го сваќаат, а и стаклото како стакло, кршливо е, како што вели еден од личностите кои овде вежбаат на справите, може лесно да се згазне стакло, да се предизвика некоја повреда, така што нивен предлог е да се дислоцира овие садови, имајќи предвид близината на паркот каде што играат децата, можеби некоја друга локација е посоодветна, велат тие.